Факултетот за медицински науки при Штипскиот универзитет денес го организираше првиот докторски семинар во Школата за докторски науки. Најавија дека ваквите семинари ќе станат традиционални, со што ќе се докаже дека оваа високообразовна институција, иако млада, веќе ги дава очекуваните резултати. Овие докторски семинари и презентации на пилот проекти се вклучени во студиската програма на трет циклус студии и се дел од она што си е редовно образование на нашите докторанти. Ми претставува особена чест и задоволство што на овој начин всушност ние ги градиме темелите на Школата за докторски студии. Ако нашиот универзитет честопати знаеме да кажеме дека е млад универзитет, да, навистина е млад, меѓутоа веќе ја трошиме втората деценија од развојот на универзитетот. Ултразвучна евалуација на бенефитот од реконструктивната хирургија на доктор Тања Ангјушева, еден од првите докторати презентирани на денешниот семинар. За самиот факултет значи многу, затоа што првата генерација веќе е потврда и доказ дека завршува успешно. Тоа е, треба да претставува стимулус и за многу други колеги дека можат да бидат и да можат успешно да ги започнат и да ги завршат студиите при овој факултет, кој што полека, навистина, иако млад си добива своја тежина и свое значење во нашата земја. Штипскиот универзитет ги следи европските тенденции. Во наредниот период ќе стане членка на Советот за докторско образование. Тенденцијата е и на Европската асоцијација на универзитети, креирање на едно општество кое се базира на знаење, во кое науката и докторатите и докторантите имаат една огромна улога во смисол на линк и поврзување на знаењето, истражувањето и иновативноста. Би сакала да нагласам дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип е веќе членка на Европската асоцијација на универзитети, а сега правиме напор и да постанеме членка и на Советот за докторско образование. Во најбрзо време треба да се распише и новиот оглас за докторски студии, а како што информираат од Факултетот за медицински науки, интересот е огромен.